Назад сме во отвореното студио на Канал 5. Во очекување сме на пресконференцијата на ВМРО-ДПМН и незиниот лидер Христијан Мицковски, најавен е за неколку минути. До тогаш продолжуваме со разговор во студиото со нашите нови гости Зоран Иванов и Тодор Пендаров. Благодарам што прифативте нашата покана. Добре дошли. Иванов, што очекувате од Мицковски? Дали ќе ги признаат изборите? Имаше во првиот прес на Јанушев некакви најави дека има некои нерегуларности. Во меѓувреме стигна информација дека и францускиот амбасадор Тимоние бил во седиштето на ВМРО-ДПМН. Какви се вашите очекувања? Не знам што Тимоние, кој сигнал таму ги пратил од ВМРО. Па, ќе ги признае секако. Мислам, признаени се изборите. Се легални, легитимни, коректни, може би тука и таму по некоја ситно инцидентче, повеќе би рекол институционално, не немало физички граѓани нешто да го пореметуваат изборниот процес, ќе ги признае секако. Ово што го спомнавте првиот прес на генералниот секретар на партијата, повеќе беше во старт го призна поразот на Гордана Сиѓановска, но повеќе беше во функција на наредните парламентарни избори. Значи ВМРО-ДПМН сака да биде на некој начин, тоа му треба поготово на Христијан Мицковски победник на овие избори, бидејќи за разлика од локалните. Па на првиот круг на изборите сега има пак уште 230.000 гласа повеќе. Значи расте и тоа му е многу важно. Тоа сакаат малку еуфорично да го прикажат. Не станува збор дека нема да признаат, ќе се обрукаат ако не признаат, бидејќи секој граѓанин веќе знае. Торот Јанушев рече се освен победа на Сиѓановска ќе биде изборен инженеринг, ако не се лажам, ако добро го цитирам. Но тоа пред изборите не важат тие флоскули, тие кампањски реторики. Не, тоа во пресконференцијата го кажа. Па тогаш погрешил. Апла, мислам, ќе доживее вербален пораз од македонската јавност, затоа што да не зборам за дипломати или за Државна изборна комисија и така натаму. Моја слушав дел од пресконференцијата, ја слушав, не посочи ни еден факт. Значи, тоа што го говореше таму ќе мора да го докажува за тие нерегуларности, фалсификати, подметнувања, не знам, купување гласови и така натаму. Така што, да, изборите се завршена приказна. Пендаров? Деловно се слагам со ова што кажа колегат Иванов. Ја слушав многу тема, но ја слушав, односно, пажливо, ја следев пресконференцијата на генералниот секретар на ВМРО, беше класична пресконференција, односно, изјавите класични беа, она што би рекле вака да го симнеме нивото кој губи има право и да се љути. Например, јас лично не бев оптимист на ваков излезност. Знаеш дали ќе ги признаат, зашто се говореше дека сите председателски избори во Македонија се на некаков начин оспорувани? Па оспорувани, јас се радам дека сега нема од граѓанинот, па лицето, па така натаму, па така натаму. До последниот мандат на Иванов. Значи, нешто да расчистиме на почеток. Ова беа навистина формално председателски избори, а во суштина беше се мереа Незаев и Мицковски. После првиот круг на телевизија, мислам и Гајвас, кажав дека мора, на еден начин, во рамките на ВМРО, морален победник е Мицковски, кој знаеме како е избран, знаеме, според мене, човекот е продолжена рака на фамилијата, односно на Груевски, уште. Со ова он се етаблира во рамките на преце на партијата, но и на оние кои гласаат за ВМРО, да се симпатизери, како лидер на партија. Сега доби нешто повеќе гласови од првиот круг. Точно Гордана Сиѓановска добива гласовите, но во суштина тоа одат на негово конто. Во рамките на партијата. Со тоа, он се етаблира како партиски лидер. И сега, мислам дека дали нема да ги признаат во класично, но тима сега забелешки, тима и формално приговори до ДИК, што, као што реков, кој губи има право да се лути. Меѓународната заедница, веќе во првите реакции што ги слушаме, мислам дека ги признае изборите како фери демократски, денешниот ден. За кампањата да не зборам, кампањата, ние сме единствена држава во која председателска кампања не водат лидери на партии и тоа се виде на пресконференцијата на победникот, каде што победникот, нашиот иден председател, како што рече председател на сите, зборуваше пократко него што зборуваше лидерот на партијата. Ако земете штоперица и го измерите колку време зборуваше Стева Пендаровски, колку време зборуваше
Заев, кој лидер на партија, Заев зборуваше подолго. Така беше и во кампањата. И во кампањата. Тоа зборува дека кај нас председателските избори се, во суштина, овие беа класично мерење на моќта и рейтингот на 20-та лидери во рамките на своите партии, со тоа што Заев во исто време се мери на ниво на премиер. Во секој случај, нека ме асоцира, бидејќи се доаѓа папата, хајбе му с папа. Само од седиштето на СДСМ немаше Белдим, Белчат, имаше Зурли Тапани во духот на балканската политичка фолклорна култура. И тоа е тоа. Со Зурли Тапани се прослави победата. Сега ќе слушаме конференцијата на Мицковски, ќе кука за поразот, ќе обвинува, како што рече Зоран, институционално. Иако ни се повторува повторно, Да, ова е кандидатката за председател Гордана Стилјановска-Давкова. Веројатно, веднаш после тоа ќе се обрати и Мицковски. Предлагам да се вклучиме во живо, да ја проследиме, па ќе продолжиме со разговорот. Почитувани присутни, заврши изборната трка, заврши изборната сага, невообичаена за мене и чудно се чувствувам. Бројките говорат за пораз, обично поразените не се чувствуваат добро, но јас никогаш не сум се чувствувала посмирено, побогато, поисполнето, попродуховено. И од срце ви благодарам на сите кои верувавте дека некој кој не е член на партијата може толку многу да се сближи со оние од Унијата на жените, со членовите, со коалиционите партнери, со симпатизерите, ама најмногу со граѓаните. Ние жените обично забележуваме кај другите жени се, па јас во последно време слушам дека сум се подмладила и дека сум изгледала поинако од првите денови на моите настапи. Погодувате зошто? Токму заради граѓаните. Јас и не знаев дека директните средби со нив, зашто јас верував дека ако им се обраќам ним, ако им понудам визија ним на граѓаните, дека ќе може да помогнам во градењето демократија во Македонија која ја нема, и добив невидено разбирање, невидена енергија, диалог кој ми говореше дека она што го кажувам допира до нив, не само до нивниот ум, туку и до нивните срца, и верувале или не, тоа ме подмлади. И јас сум им неверојатно благодарна за оваа ретка прилика. Денешниот ден ми личеше на Вивалди, на четирите годишни времења. Признавам, си мислев дека утрото почна со дожд, немаше многу светлина, значи наликуваше на зимско, но дека на крајот
ќе помине низ сите годишни времења и ќе заврши како пролет. Вер предпоставувам дека заврши како пролет за другите, за победниците, но воопшто за мене не е зима. Верувале или не, ама да добиете, речиси, 370.000 гласови е голема благодарност, а згора и да станете позната по улиците како Гога. Тоа е нешто што мислам дека е ново во политиката во Македонија, а да не говорам дека за две недели да добиете, речиси, 50.000 гласови, разговарајќи со различни групи на луѓе, навистина е голема инспирација за мене како човек и затоа велам дека вечерва знам дека Вардар победи, знам дека победи против кандидатот, но не мислам дека јас како поединец, ниту јас како кандидат на ВМРО-ДПМНЕ, ја загубив битката. Некој може да помисли дека наивно влегов после колку 30 децении повторно во политиката. Не е така. Јас мислев и се уште мислам дека политиката има логика ако се перцепира како навистина како уметност на можното, во смисла на уметност да подобрите нешто во политичкиот систем, да го демократизирате, да внесете нешто ново, да ги проблематизирате лошите практики, да критикувате, да повикувате на граѓаните и на нивните потреби, да посочувате на добрите европски практики и приказни и се разбира да нудите решенија. Се обидов да го направам тоа, но не можам да не кажам дека политиката во Македонија се уште не е уметност. Политиката во Македонија се уште е во рацете на партиите. Тие всушност одлучуваат најмногу и пред се за тоа кај кого ќе отидат гласовите, а не самите граѓани. Може да речете дека сум цинична и разочарана, меѓутоа, ако го анализирате контингентот на гласовите, што се пренесе во вториот круг врз основа на преговорите кај оние кои преговараа, ќе видите дека политиката во Македонија се уште значи одговор на прашањето кој, кога и како добива, што би рекол еден познат политиколог Харолд Ласвел. Прашање е, резултатот се разбира е јасен, но прашање е дали ваквиот резултат, спореден со резултатот на победениот, во случајов јас се разбира, дали води кон помирување и обединување, или пак означува една поделба внатре во државата,
по повеќе основи, поделба која има карактер на интраетничка поделба и прашање е дали синтагмата заедно одиме напред на вистина го ветува тоа. Треба добро да се размисли. Кога реков дека влегов со чисто срце, со големи желби за промени, мислам на следново. Не се срамам што учествував во оваа кампања, зашто се обидов да внесам еден поинаков говор, се обидов да го кренам нивото на дебатата, се обидов да бидам своја, се обидов да се однесувам според нормите на знаењето и умот, се обидов да не заборавам на етиката. Се разбира, тоа беше неминовно, зошто мотото на мојата кампања беше правото и правдата, а каде што има право и правда, има и морал и етика. Зошто сум задоволна од учеството и зошто е ова може би најпрестижната школа во мојот живот, политичка школа, политичка битка, зошто мнозина кои ги запознав и кои ме запознаа, без оглед дали се тоа млади луѓе, кои сум ги учела или од кои сум учела, луѓе кои не биле во политиката или, ако сакате, и странци, на високи позиции, велат дека по овие избори ништо нема да биде веќе исто. И дека, ако јас имав замерка на многуте дебати, оти се невообичаени, сега мислам дека вредело да се учествува во нив, зошто зборовите не исчезнуваат, запишани се, запомнети се, ќе се анализираат и се надевам дека ќе ги имаат на ум и новиот председател, и политичарите од власта, но и политичарите од опозицијата, но пред се граѓаните. Се разбира дека ми остануваат и многу прашања кои ме мачат како жена, на пример за многуте женски организации во Република Македонија. Со многу од нив сум била блиска во минатото. Сум предавала прва за жената и политиката. Сум се борела за родова рамноправност и димензија на сите нивоа. Ми останува прашањето и за диаспората. Ми останува прашањето и за дилемите на луѓето кои велеа дека не треба да се излезе на овие избори, оти не смее да се легитимира името, веројатно очекуваа дека нема да има цензус. Но кога е во прашање името, јас морам нешто да повторам. Не знам колку е соодветно да велите дека некој не подпишува укази за закони, зашто не му се допаѓало името.
Ете, слушнавме дел од обраќањето на Гордана Силјановска-Давкова. Очигледно ќе потраја, ќе почекаме веднаш штом започне и лидерот на партијата Христијан Мицковски. Повторно ќе се вклучиме. После овој говор, мислам дека на граѓаните ми е јасно зошто Гордана Силјановска не е председателка на Република Северна Македонија. Таков е пристапот и во целата кампања. Пристапот е академски и за... Но ова би било досадно и за част на студентите по право. Нашата емисија е политичка сега, да ги коментираме овие резултати што ги гледаме на БИМОТ. 375.000 Гордана Силјановска, 434.000 Стево Пендарски. Мислам дека, вклучително со двата изборни круга, победници се сите освен Гордана Силјановска. Сите нешто добија. Македонија добија председател, од поддржан од коалицијата на власт, од СДСМ и ДУИ. ВМРО ДПМН со Мицковски доби плюс од првиот круг, од локалните избори 200 и нешто, па 320 на првиот круг и сега 370 плюс 50.000 гласови. Значи и тој доби ветер во грбот за да може да и натаму притиска да биде легитимен и во партијата. Таму мислам дека му се качи малку рейтингот со овој резултат. И така, освен Гордана, што остана без функција Силјановска, професорката, се друго е победник новије. Инаку, мислам дека еуфориите што малку се креваат, факт е дека 42% во првиот и уште 3% нешто повеќе, значи во вториот круг излезност, е се уште пораз за крупните политички партии, вклучително СДСМ, ВМРО, ДПМН и ДУИ, не успеа доволно да ги мотивираат граѓаните. Точно дека ова се... Председателски избори не се ниту локални, ниту парламентарни. Нема буџет, нема мотиви во партиите. Таа е широка конјуктура. За што да се бора за кои позиции? Ова што Пендаровски го рече да во право е околу целата таа кампања, партиите практично беа конјуктурата. Ние уште не сме до тој степен... Да ве прашам, дали ВМРО не беше хендикеп на Силјановска? Не, мислам дека ВМРО застана зад не како не, не, не. Кога ќе ги измериш двата кандидати, еве ако ги анулираме да се обидеме. Зошто извини да... Иванов во обраќањето, ќе се обидам да ја парафразирам, рече дека кој подобро успеал да се издоговори, која партија повеќе успеала да се издоговори за гласовите? Не, сега вака поразениот ќе бара разни. Кога двата личности ќе ги ставите на политичка вага, тогаш Пендаровски тежи 3-4 пати повеќе од Силјановска. И тука не спорно, тоа граѓаните го препознават. Второ, почетокот на незината кампања, незината реторика, против Преспанскиот, против НАТО, против ова, против евроинтеграција, против, се против, за ништо за нешто што е веќе завршено. Тоа да беше на фаза, на почеток на преговори за решавање на спорот со Грција. Граѓаните на 600.000 кусор излегоа на референдумот и 600 и нешто илјади дадоа за преспанскиот договор. Таа го занемари тој факт. СДСМ и ДУИ, вклучително со Пендаровски, добија 300 и нешто илјади, половина од тие гласови од референдумот. Тој факт го заборави Силјановска. Значи, луѓето, сепак во оваа демократска Македонија, се определува таа да биде северна со сите мани. Со сите мани и со сите порази што ги има тој договор внатре. Тоа го занемари таа. Почна на крајот од кампањата во вториот круг да врти, но веќе прекасно беше. Луѓето сватија дека таа не е човек што може да ја води Република Северна Македонија во еднината, туку ќе се бави се уште со романтичарски и со национални прашања, што е несвојствено веќе за ова време. Така што мислам дека генерално, заклучно со вториот круг, секој по нешто доби, освен Гордана Силјановска, која ги изгуби овие избори. Пендаров, кој е добитник? Артан Груби се пофали на Фейсбук дека Дује и Али Ахмети, дека без нив нема ни председател, ни влада, ни... Па, дека ги погледа резултатите по албанските обштини, па ќе видиме кој е победник. Значи, овој пат председателот... Мене ми многу тешко да зборувам, јас сум многу против така наречени етнички трла, во кои спине, за жал, живееме, и кои гласаат, не се гласа по етничките трла. Ако погледнете, ги гледав резултатите, излезността, онаму каде што албанците доминираат, нигде не поминува на 30%. Да, но ако сите гласале за Пендаровски, тоа е веќе значително. Па не баш сите, ама уреду. Не викам дека не, но тоа е тоа, на 30%. Значи, победник, нови избори,
да бидеме реални, победник е СДСМ и нивниот кандидат. И тоа е факт. Силјановска, колегата Иванов вели дека губи... Дали имаше воопшто шанси Силјановска? Не. Тоа го кажав овде во една емисија, мислам во само вистина, го кажав дека иако бев песимиста или да, повеќе инклинирав кон тоа дека нема да има цензус, вториот круг, имајќи во предвид како беше првиот, а не реков, ако има цензус, ќе победи Стево Пендаровски. Бидејќи на вистина, она, посебно во првиот круг, како што вели Зоран, она се обиде она архаична, нема да речем националистичка, ма национален романтизам што го фура Мицковски и тој круг околу него, она се обиде тоа да го пласира како политичка програма, не пали. И за тоа успешно СДСМ ја прогласи за назадна, да не врати назад и така натаму. На крајот на криштата ВМРО ДПМН еко партија, а и Мицковски, никогаш не се откажал од евроатлантските интеграции, прем не јавно и формално. Они стално да фураат некоја теза, може, ама на друг начин, нема друг начин. Преспанскиот договор, за жал, штета што не го направивме многу порано. Значи, кога го прифативме фиром, ние го изгубивме името и тоа, 1000 пати сум го, ама 1000 пати сум го повторил, од тогаш, дека со прифатењето на акронимот фиром, ние го изгубивме нашето уставно име. Прашање беше кога тоа ќе се легализира. И се легализира сега со прашање колку договор. Тоа прашање воопшто. Да, ама тоа прашање беше некаква стожер околу која се вртеше кампањата и на едното и на другиот. Ова околу дуи... Не мислам името, него евроатлантските интеграции, односно ова. Што се однесува до дуи, груби се, нормално се, победниците секој сега ќе се фали, јас сум победник. Но мислам дека со ваква изразност, каква што е, и без гласовите на албанците, че не може дуи да рече јас сум победникот. Ја го избрав председател. Не, тоа не може. Мислам дека е добро што македонското општество, таа етнизација се граѓанизира на некој начин, ако може така да се изразам. Станува по-зрело граѓанско општество, по-проевропско. И таа теза, ако така рекол Артан Груби, ја верувам дека така, пошто бидејќи тоа го кажа и во првиот круг, дека и тезата дека без албанците не може да се избере председател во Македонија, едноставно е нефер теза. Таа треба и самите албански лидери малку да ја демфуваат, да ја променат. Не е ферот проста причина што алудира на еден етнос, на националност и така натаму. Етничко трло. Во една предпоставена ситуација, може ли да се договорат клучните македонски политички партии да речат, еве, ние имаме заеднички кандидати, тогаш ГЛАД во првиот круг ќе победи со сегашната, нели, конфигурација на терен за 20-30 години, не знам како ќе биде. Но сега ќе биде секогаш македонец. Не е фер. Ќе прочитам уште еднаш статусот. Али Ахмети и Дуи прават председатели на Собрани, Али Ахмети и Дуи прават премиери, Али Ахмети и Дуи прават председатели на државата. Без Али Ахмети и Дуи не ја бива работата, значи, победници. Значи не е фер. Без Али Ахмети и Дуи Македонија, а со други Али Ахмети и Дуи Македонија може да биде посреќно општество. Со ваква реторика, со вакви националистички тези, не знаеш дали излегува од најцрната кампања национална на... Не велам националистичка и не велам и сега националистички на Дуи, на ВМРО ДПМН и на ОВА. И затоа ги изгуби изборите. И Дуи сега му треба кај албанските гласачи, кај тој дел од електоратот, да покаже дека е уште моќна партија, после толку години на власт, дека се уште е таа доминантна и дека без неа не може ништо да се решава, што е факт. Но од таа партија, граѓаните, сите, вклучително и македонците, па и албанците, очекуваат малку да се европеизира и во својот вокабулар, бидејќи ова е класично ширење на етно-национализам. Мене не ми е јасна и тезата на села, еве новата политичка струја која е во надоаѓање кај албанскиот електорат, дека да се избира подпредседател албанец да биде, нели, ако биде македонец председател. Може ли овие политички субјекти конечно да се договорат? После овие 5 изборни циклуси, овие 5 години да биде искористени, чекајќи ја последната 5-та година, да се изнајде модел во кој председател на државата ќе биде граѓанин, нека биде албанец.
Зошто села не се залага за председател Лабанец да најде таков модел? А тоа е лесно. Во парламентот, таму договор консенсуален меѓу партиите, имате Бадинтерово мнозинство, ја не сум правник, има други правни инструменти, да тоа го обезбеди. За да се изнајде личност која не мора да биде партиска, но ќе биде со доволно авторитетна и со кредибилитет, да, видеш обично дебатите траат. Да додека имаме некој проблем, сега со цензусот беше проблемот, затоа се отворија тие дебати, сега веројатно ќе се заборават. Овие тези на ДУИ може да ги отвори пред парламентарни избори. Нема потреба сега да ги вади сега во овој момент, не ми е зошто ова го турка. Што сака да каже дека да не сме ние, ќе нема ни собрание ни ова нема да функционира. Тоа, да. Па фала Богу, ние го видовме 2001-ва, дека да може да е нема оваа држава. Но еве, мислам дека се европизира македонското општество и сега едните и другите, и ДУИ, и СДСМ, и власта, вклучително и опозицијата и Мицковски, треба да покажат на тетратките на Прибе каде оде Македонија. Еве заврши изборите. До парламентарните треба да ги изтуркаат сите болни реформи, сите, од таа во администрацијата до правосудството и така натаму. Има таму водич од Прибе, само треба да постапат. Имаме ли моќ тоа да го направиме? На наредните парламентарни избори можно е. Со оваков тесен, условно тесен резултат, особено меѓу СДСМ и ВМРО, ако се исклучат гласаците на ДУИ и на другите политички партии или неопределените гласачи, ова е сепак ниска излезност. Не е тоа некоја голема излезност од 40 и... Ова е најниска излезност до сега на председателски избори. Тоа е се подпрашање... А ние сите се радуваме... Зависи колку луѓе има и кој список го сметаме. Ние сите се радуваме само на уште 2% во двата круга, што успеат да извечат... Прашање колку луѓе има во државата. Тоа е големо прашање. Да, што партиите на моли... Завршувам. Да извечат. Ова е време во кое треба да запнат сите, затоа што наредните парламентарни избори може ќе бидат принудени сите да влезат во влада и да ги спроведат реформите, задачите од Прибе, задачите што ги бара Европска Унија. Вака, со оваква опозиција, која само негира се што ќе се направи, оди контра, со оваква власт, која реформите ги турка, но не засечува, значи не засечува, не се гледаат, луѓето не ги осеќаат, остануваат дома. 44% е мал процент за легитимност на наредните избори. Мене, оно што од сите овие избори за мене најсветла точка е Охрид. Охрид е за мене најсветла точка и сега ќе објаснам зашто јас така мислам. Во Охрид победи СДСМ за градоначалник. Но во Охрид и во првиот круг, и во вториот круг, граѓаните, интересно, гласаат за Силјановска. И Силјановски има во Охрид добиено повеќе гласови од Стево Пендаровски. Значи, тука се гледа граѓанскиот концепт. На Охриѓаним се допаднала програмата на Силјановска или програмата на ВМРО-ДПМН, но кој градоначалник мисла дека СДСМ, односно кандидатот на СДСМ е подобар и ќе направи повеќе за градот и за граѓаните на Охрид од кандидатот на ВМРО. Значи, ете, тоа е за мене граѓански концепт. Кога гласаш според интересот, според својот интерес, дали е тоа економски, дали е тоа социјален, дали е тоа урбан или било кој. Значи, Охрид е типичен пример каде што се гледа некако Никулец на некоја граѓанска светска и кај граѓаните не гласаат како овци, како што рекол партискиот лидер, туку гласаат со свој разум и со своје мислење и со свој став. А може би едноставно Охриѓани повеќе жена сака за председател. Може и тоа, да. Но мислам дека сепак за мене тоа е многу позитивен пример. Инаку, што се десува до Зоран, што ги спомна реформите на Прибе, реформите задачите. Реформите на Прибе, за жал, не сакаме да ги нити ВМРО сакаше. Сега, објаснувањето и да не речам алибито, оправдувањето беше дека цела влада била фокусирана на решавањето на тие големи международни проблеми со името со Грција, со Бугарија. Што има министерот за финансии да се бави со името? Што има министерот за труд и социјална политика да се бави со името? Што има министерот за здравство да се бави со името? Логиката е дека без премиерот да политички најмоќната фигура да притисне дека веројатно времето на Грција. Ама тоа е Балкан. Тоа е проблем на Михајловски, тоа е проблем Пендаров на политички партии на нивната внатрешна демократизација. Ние се уште имаме султан партии или не знам како сакате наречете, ништо без
првиот човек на партијата не се случува ни во партијата, ни во општеството. Е, па сато кај нас избори по 3 месеца спиеме сите. Тој таков латентен тоталитаризам во партиите се рефлектира потоа во тој тип на владење во општеството. Сега го Мицковски чини се придружи. Да, ете го Мицковски заврши пресконференцијата на Гордана Силјановска-Давкова. Колку за информација до сега траела, се вклучуваме веднаш кај Мицковски. Почитувани представници на медиумите, почитувана македонска јавност, после онаа пародија која што ја видовме предмалку од страна на Заев Зоран и Пендаровски Стево изведена, би сакал да се обратам на македонската јавност како председател на најголемата политичка партија во Република Македонија, ВМРО-ДПМН. Заев Зоран и Пендаровски Стево знаат што ги чека и што ќе им тежи од денеска панатаму. Затоа што без да им тежи тоа од денеска панатаму, они денеска немаше да ги имаат оние кисели скаменети насмевки на нивните лица. Затоа што од денеска на нив им почнува вистински политички пекол, кој што ќе го предводи ВМРО-ДПМН како најголема политичка сила во Република Македонија. Стево вика, слушајте го врховниот командант. Јас велам, повторно грешите. Слушајте го народот. Браке и сестри, картата е црвена, тоа се боите на победата, на народот, на ВМРО, на Македонија. Реалноста значи победа во најголемиот број на општини. Во голем број на случаи, каде ВМРО, ДПМН е победи во првиот круг, сега победивме со уште поголема и поубедлива разлика. Му се допаѓало тоа некому или не. Но денеска реалноста е следна. Ако имаше парламентарни избори, партијата која народот ја избра на овие избори и која ќе освоеше најголем број на мандати и пратеници е ВМРО-ДПМН. ВМРО-ДПМН споредено со коалицијата на СДСМ, да ве подсетам на најголемиот дел партии кои што се дел од коалицијата на СДСМ, онаа хотел коалиција, освои најголем број на гласови. ВМРО-ДПМН направи одличен резултат. Новата реалност е дека ВМРО-ДПМН е повторно најголемата политичка сила во Република Македонија. Не навредува, измислува, конструира сценаристите. Го ставија членството на ВМРО-ДПМН под политички прогон. Го замрзна имотот на партијата. Ни ги ускратија финансиите што со закон следуваат. Не уценува, се заканува на нам и на нашите близки. Но ние работевме. Работевме и заедно со професорката Гордана Силјановска-Давкова дојдовме до близу 380.000 гласови. И ќе продолжиме да работиме, а тие повторно нека продолжат да измислуваат, да креираат, да конструираат под политички прогон, да го стават членството на ВМРО-ДПМН. Но не смеат да заборават
дека ВМРО-ДПМН е коренот на македонскиот граѓанин во Република Македонија. И што и да прават, што и да чинат, не можат да ни избришат. Ние продолжуваме да работиме со два пати поголема мотивација и поголема енергија од овој момент па натаму, да наследните парламентарни избори ВМРО-ДПМН ја стигне онаа бројка која што ја заслужува, а тоа е близу половина милион гласови. Би сакал да ја подсетам македонската јавност за следно. ВМРО-ДПМН, коалицијата за подобра Македонија, коалицијата со народот и професорката Гордана Силјановска Давко победи во, бидејќи ветив, ќе почнам со Зеленикова, Аеродром, Гази Баба, Ѓорче Петров, Кисела вода, Сопиште, Петровец, Илинден, во Бутеле нерешено. Гордана победи и во Битола, Велес, Кавадарци, Гевгелија. Слушнав дека Заев Зоран кажа победиле во Охрид за градоначалник. Но нека си го постави прашањето зошто нивниот кандидат за председател изгуби со повеќе од 1000 гласови во Охрид. Исто така, Зоран Заев рече дека победиле за градоначалник во Ново Село. Но треба да си го постави прашањето зошто неговиот кандидат за председател изгуби со повеќе од 600 гласа. Победивме во Прилеп, во Кочани, во Свети Николе, во Штип, во Босилево, Валандово, Василево, Вевчани, Виница, Градско, Дебарца, Демир Капија, Зрновци, Карбинци, Кратово, Криогаштани, Лозово, Македонска Каменица, Македонски Брод, Могила, Неготино, Новаци, Пехчево, Пробиштип, Росоман, Старо Нагоричане, Чешиново, Блешево и Тесноево Радовиш. Драги пријатели, треба да се знае дека ВМРО-ДПМН, Гордана и народот, коалицијата за подобра Македонија, бевме од едната страна, а од другата страна беше онаа хотел коалиција, предводена од СДСМ, ДУИ, ДПА, НСДП, Алтернатива, Либерално-демократската партија, Либералната партија и сите оние 31 членка на таа хотел коалиција. Но и против делот верските лидери, кои индиректно или директно не дозволило за секуларна држава дадоа подршка на Заев Зоран и Пендаровски Стево. Пред 5 мај кажав, а денеска ќе повторам, Гордана може да изгуби заедно со народот само со тежок фалсификат или изборен инженеринг. Тоа и се случи. Зошто викаме дека има неправда? Затоа што денес имаше нерегуларности, уцени, закани, притисоци, веројатно и брзи прсти, но индиции за подкуп. Ова не се европските вредности. А Европа? Европа е се повеќе далечна цел со овие луѓе. Ова не се ниту македонски вредности, зашто граѓаните не се такви. Затоа на Македонија и требаше техничка влада, која ќе може да гарантира сигурност и непристрасност на процесот. И затоа Заев Зоран избега од предвремени избори, иако велеше дека ќе не прегазал. Но се плашам дека ќе беше прегазен. Затоа што таму и тие избори, овој процес
ке го спроведуваше на таква техничка влада. И ова не го кажувам, да барам алиби. Ова го кажувам, зашто ова е вистината за реалноста во Македонија. Жалната и тажна реалност. И затоа треба правда. И ве гледам во очи и ви кажувам, ќе успееме. Македонија заедно со народот, ВМРО ДПМН и коалицијата за подобра Македонија ќе успее. Јас не давам ветувања кои не можам да ги исполнам. И еве кажувам, ова власт која што ја предводи Заев Зоран и СДСМ свесна е дека е веќе минато и ќе падне. Ке ги поразиме заедно со народ, со честниот и домакински народ. И колку и лажно да се силат, колку и лажно да се прикажуваат дека победили убедливо да слават, знаат дека е ова лош резултат за нив. Резултатот е последица на бескрупулозното пазарење. И ти тоа, господине Заев, го знаеш. Знаем и јас и ти што све си ветил за ова денеска да се случи. Но ова ќе ти тежи и на тебе, и на Пендаровски Стево. А денес Македонија се буди во нова реалност. Обштествена реалност која значи делегитимирана власт. Благодарам на сите кои гласа. Овие луѓе се херои, бидејќи ја дадоа поддршката во едни вакви услови. Но ќе ги споменам и разочараните кои не гласа. Сигурно имале добра причина за тоа. Нека не следат. И ќе ги убедиме дека ВМРО ДПМН е изборот. Преку понудата која ќе ја дадеме. И решенијата кои ќе ги понудиме. Ќе ги споменам и оние кои не гласаа за ВМРО ДПМН, но честно го дадоа својот глас. Кон сите граѓани се однесувам со подеднаква почит. Дозволете ми да и се заблагодарам на професорката Гордана Силјановска-Давкова. Професорке, вие сте жена за пример. Честна и со екстремно цврст морал. ВМРО ДПМН и јас лично сметаме на вас. На вашето знаење, на вашиот бесконечен кредибилитет. Вие сте хероината на народот. Фала ви за се што направивте. Професорке, ова е ваш дом, исто колку што е и наш. Ова е ваш дом и така и ќе остане за секогаш. Драги пријатели, ова не го зборувам само за пуста власт, за функции. Ова го правам за принципи и вредности, затоа што верувам во морал, и верувам во успех. Продолжуваме онаму каде што застанавме. И ви ветувам дека нема да ве разочарам. Одиме заедно и заедно ќе победиме. Кога сите мислеа дека нема да успееме, ние успеавме. Оваа вечер, нека ни биде една од оние вечери кога ќе тагуваме за неправдата, но ќе се радуваме за она што заедно го сторивме изминативе 5 недели. А сторивме на вистина многу и за Македонија, и за граѓаните во Република Македонија. Македонио, главата горе високо, имаш ти чеда кои што се достоинствени
да те бранат, а јас ти ветувам дека ќе те одбранат. Да сте ми здрави и живи, да ни е вековита Македонија. Благодарам. Ете, ја проследивме и пресконференцијата на Христијан Мицковски, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, за одбележување дека ниту тој, ниту Гордана Силјановска, која предходно 30 минути држеше пресконференција, не е му ја честитаја победата на Стево Пендаровски. Веројатно тоа е дел од балканскиот фолклор. Ако не друго, барем не ја оспоруваат победата. Добро. Говорот... Може да премногу очекуваме да си честитаја. Премногу очекуваме од Мицковски, премногу очекуваме. Човекот, ова што го зборуваше, значи, не заслужува анализа, ништо не кажа. Игра, па повторно на националната карта, ти преска го спомна Груби, па Груби само беше по-директен, рече, ние албанците го избравме, овој не спомна ние македонците. Во секој случај, еден говор кој навистина не заслужува анализа, говор кој знае да биде и опасен во одреден момент, бидејќи на неколку места меѓу редови како да личи на говор кој води конфедерализација на државата, уште тоа ни треба, друго се доживеавме. Во секој случај, мене ми е многу жал за ВМРО како партија, бидејќи да бидем отворено, таа политичка опција мене ми некако поблиска ми била, но што да преме? Резултатите 377.392 гласа за Силјановска Давкова, со говорот на Мицковски, он си ги препиша на себе, меша баби и жаби, оди на председател на парламентарни избори. Сега очекувате дека, за жал, после ова во парламентот ќе биде многу потешко. Мислам дека во парламентот сега ќе продолжат поголеми обструкции. Нема да имаме конструктивна опозиција, него ќе имаме контраопозиција, за жал. А не чекаат реформи, ќе продолжи притисок. Очевидно, задоволни се од резултатите. Како не се задоволни? Погледнете ги резултатите. 377.392. Тоа е одличен резултат. После се оно што му се случуваше на партијата заради фамилијата и заради Мицковски, кој е нивен. Дали овие резултати ретува евентуална победа на следни парламентарни избори? Па, тешко можем да предпоставувам дали... Видите, тоа е поентата на Мицковски, дека верувате, во мене нема да ве разочарам. Да, тоа е тоа, ама и овие 435 не се за занемарување. И не заборавете дека, сепак излезността, мислам, Зоран спомна, ова е најниска излезност за председателски избори до сега. По парламентарните излезността е многу поголема. Интересно, кога излезността е поголема, во Македонија барем до сега покажува, дека кога имаме голема излезност, ВМРО по-добро поминува во однос на СДСМ. Кога е помала излезност на СДСМ, победува. Додека ги слушавме, колегата спомна кај се оние 6000 гласа од референдумот. Тоа треба СДСМ да се праша кај се тие 6000 гласа. Односно, кај се тие, имајќи во предвид дека и СДСМ и Стево Пендаровски одеа на преспанскиот договор НАТО, ЕУ, дека преспанскиот договор оти во тоа. Но и очигледно не биле тука мнозинство против, ако се гледа според резултатот на Силјановската. Токму тоа е... Ако не се лажа Мицковски, тоа ше излезе на пресконференција, рече дека 1.100.000 граѓани кажале дека се против договорот. Да, заради абстиненцијата и... А ги нема тие нови избори. Да, но... Прво, дали нема толку во држава, колку што има на избирачки список, е друго прашање. Но, во секој случај, и СДСМ треба да се праша, кај се тие 600.000? Каде се? Така да има некои интересни работи, во секој случај имаме штета што не собра храброст кој лидер на главна партија да честита. Да, еве има информација дека и Стево Пендаровски на одговор на новинарско прашање кажал дека ниту телефонски не му честитал. Мислам, тоа е тој фолклорен, балкански фолклор кој не води добро
Не за нив. За мене, за тебе, за него, за обичниот граѓани. Тоа е тој фолклор кој нас не гуши, како граѓани. Нема ниту еден валиден елемент со кој, например, сега Мицковски или Силјановски би можеле да ги оспорат овие избори. Тие се, генерално, за наши македонски услови, би рекли и кристално веќе чисти, тука и таму. Повеќе граѓаните беа тие што излегува на гласање, дисциплинирани, демократи, класични или гласачи, без никаков инцидент. Ако имало неправилности, тие главно се сведуваат на институционални неправилности, или одборите не биле доволно подготени, или, не знам, избирачиот список е ваков или инаков. Тоа не е прашање на граѓаните. Но факт е ова што вели Пендаровски, ние Пендаров. Пендаров, се извинувам. Пендаровски, новиот председател. Да, ние сме толку уште културолошки и политички ниско. Да на вакви чисти избори, да се има доблест и Силјановска и Мицковски и да му честитаат. Значи, сега кохабитацијата у старт тие најавуваат дека нема да функционира. Тие не го признаваат некако председател, едноставно ништо не признаваат. Ја покажува својата фрустрираност од овој пораз, што го именуваат како победа. Факт е дека на некој начин може да се припишат со оглед на бројот на гласови добиени од, како што реков, локалните, па првиот круг од председателските овие, расте тој број. Но неговиот говор и говорот на неговиот настап и настапот на груби, ова што спомна и Пендаровски, повторно ли одат на линија на некаква... Пак ќе спомнам, латентна, ќе го цитирам уште неколку пати, латентна федерализација на државава. За волја на вистината, да не испадне некое апологетство, СДСМ во целата своја партиска историја и ВМРО-ДПМНЕ, ако ги гледаме така историски нивниот развој, нивната реторика, нивните тези развојни за държава, ни сите, зашто е низок рейтингот на СДСМ и секогаш има проблеми што ги нема сега ВМРО-ДПМНЕ и Мицковски, па ја бои картата во црвено. Затоа што на сите круцијални државнички прашања за судбината на оваа земја и за незините граѓани, СДСМ била таа политичка партија која туркала количката вагонот Понсо Руда напред. 91-ва година, само накратко една близ да подсетиме, 91-ва година ВМРО-ДПМНЕ прво беше против референдумот за независност. Сакаја тоа да се изведе во собрание, не дека не беа за независност. Но не сакаја тоа, граѓаните не веруваа на граѓаните дека ќе биде позитивен резултат. 93-та година не сакаја во Обединените нации поради ФИРО, нели? Ние и денеска немаше да биде членки, може би, на членка на Обединените нации. Но знае... Тука не се слагам со тебе, малку, но знае... Па не си председател, не треба да се слагаш. Но затоа пак знае да славят кога нашите спортисти ќе освојат на Олимпијади или на други првенства европски, светски, нели, со еуфории резултати, што не се нивни. Туку на нашите спортисти, но ние бевме членка на Обединените нации. Значи, Македонија... 2001 година ВМРО-ДПМНЕ даваше ужасни отпори, Љупчо Григевски едва и подпиша, не остана на фотографирањето заедничко, на мемори, нели, фото, се повлече. Као, нели, јас не играм веќе со вас, и ако морав да бев принуден да подпишам мир. Па Македонија пак еве преживува и оди чекор по чекор напред. Значи, во сите тие работи, така и со Преспанскиот договор, многу искрвари СДСМ со овој договор. Како очекуваме да го има резултатот? Лесно му е сега на Мицковски во таа позиција да пумпа патриотизам, како што тоа на некој начин и дује го прави. Затоа велам, тоа се нефер тези и од едната и од другата страна, што не го амнестира па СДСМ од тоа што презема обврски пред граѓаните, околу реформите, околу европските стандарди и така натаму. Привршуваме полека со емисијата, само должам... Објаснување, имено ја прашале Силјановска на пресконференцијата за честитањето, рекла дека не може да се очекува со вослик да честита, инаку го признава резултатот, но не може да се очекува со вослик да честита по се што доживела на дебатите. Тоа е објаснувањето да. Од Силјановска. Да. Колку да, бидејќи го отворивме го прашање поради гледачите. На крајот сме, што очекувате од Стево Пендаровски во следните 5 години? И во однос на тоа што го имавме досега како председател, и во однос на неговите ингеренции, на должности, и во однос на неговите ветувања дека ќе биде коректив на власта, дека ќе биде татко на нацијата, дека ќе се грижи за интересите на граѓаните. Во секој случај, Пендаровски е тотално различна личност од овој сегашниот, кој за мене одавна го има изгубено својот легитимитет. Легален не, легитимитетот одавна го има изгубено. Стево Пендаровски
сосем друг, друга личност од она што до сега го покажал на многу работи. Мислам, он ќе биде, во секој случај, по-самостоен. Нема да биде надалинец во однос до партијата која застана зад него. Колку ќе биде коректив, не заборавайте, според уставот, председателот кај нас нема големи можности, уставни надлежности кои станува збор за внатрешната политика, но... Пендаровски не заборава секоја прилика да го истакне и Глигоров, и Борис Трајковски, и имното влијание во политичкиот живот тогаш. Да, ама Глигоров имаше морален кредибилитет. И никој после Глигоров тој морален кредибилитет, што ги имаше Глигоров во однос до сите граѓани. Да, но можностите беа истите. Пак е до човекот. Токму тоа, до човекот е. Он го нема тоа. Значи... некој голем може би ќе го постави или ќе го изгради, тој 5 години не е мал период, ќе го видиме на почеток. Во секој случај е добро што заврши овака како што заврши, добро за од добро од една страна, од друга страна нешто преска, мислам Зоран меѓу редови спомна дали ова е време да се размислува за овие 5 години да се менува уставот. Дали тоа да биде укинување на цензус, дали тоа да биде префрлање изборот во парламент, не знам. Зависи од политичките партии. Но во секој случај, сега повторно, се надевам господинот Заев кој премиер, ќе се сврти кон внатрешната политика и заедно со другите министри кои до сега го решаваа проблемот со името, кој што реков преска, што бара министер за здравство со име, да се фатат да работат за оно што се случува дома и да навистина го почувствуваме тој благодет кој веќе пред 2 години ни го нудат и никако да го доживеме. Животот дојде, ама изгледа на царина уште стои, нема платено царина, не знам што е. Никако да дојде животот. Нема боли го треба да го познавате и по-добро Пендаровски, да... Мислам, јавноста може знае, може не. Бевте и соработници во еден период. Да, малку работевме заедно. Во кабинетот на Црвенковски. Се разбира, тој беше на повисоко советничко ниво. Да, и бевте советник. Областта му беше меѓународните односи, нели? Вас ми димите. Па да, но улогата на председателот во меѓународните е позначена од кога да бидеш советник за внатрешните медиуми, нели, или за некои надворешни контакти. Се едно. Не го менува фактот дека го познавате подобро од сите нас. Па го познавам. Јас не сакам за никого, не можам ништо да гарантирам, но македонските граѓани, мислам дека денеска ја избраја вистинската личност од изборот што им се нудеше. И дека на вашето прашање, Стево Пендаровски, точно, не е фер повторно да очекуваме некоја идеална независност, не знам ни тоа што значи, бидејќи коалицијата како консенсуален кандидат вложи многу во него и ресурси, и луѓе, и активности, и кампањи, и митинзи, и собери, и тропање од врата до врата, нели, она што све доликува на партиска кампања. Но Стево Пендаровски може да се издигне на таа ситуација. Тоа не зависи, се разбира, од него, многу зависи од СДСМ и од ДУИ, од сите тие што го поддржуваат како политички субјекти. Се надаме и тие ќе изчекорат чекор два назад, ќе го остават председателот, ќе му остават чист простор. И мислам дека Стево Пендаровски и без тоа, неспоредливо е со ова, има големо искуство, работеше за двајца председатели во нивна непосредна близина. Од нив умее да ги прими нивните позитивни работи во смисла на извршување на таа функција и да ги игнорира негативните нивни постапки во извршување на таа функција. Од таа страна, Стево Пендаровски ќе биде вистински презент на функцијата председател на Република Македонија, но повеќе на државата во целина и на незините граѓани, на сите на заедно, без оглед на, како што и тој самиот знае да каже, нели, верска, етничка, ваква и онаква припадност. Но, особено на меѓународен план, но и на домашен план сепак ќе се соочи, судејќи според тоа што тоа се карактерни особини, веројатно лични, ниту кандидатката за председател му честиташе. Ако е точно ова, а веројатно е точно пренесено дека била навредена од дебатите, па и Пендаровски веројатно од многу незини, бевме сведоци сите навредено на некои работи.
Не знам, ако не беше тој председател, ако беше таа, дали ќе честиташе, верувам, знаејќи го дека тој ќе честиташе. Ниту па Мицковски смогна сили, како што тврди на најголемата партија, да биде со таков дигнитет на вакви кристално чисти, легални, легитимни избори, да му честита на нови избрани од председател. Напротив, негираше се. И сега што тоа говори? Стево Пендаровски во старт сепак ќе биде соочен со една малку по нефер кохабитација во однос на опозицијата. Бидејќи опозицијата сега најавува дека ќе бара избори во Пендаровски, исто така ќе гледа човек кој е припадник на некоја политичка опција. Но мислам дека со своите настапи во јавноста и воопшто во контактите дома и на меѓународен план, Пендаровски брзо ќе покаже дека ќе се издигне над сите тие партиски ситуации. Имам само една забелешка, не забелешка до Пендаровски или дова, но тебе, до кај сме ние, колко сме ние фолклорна политичка култура? Додека беше ВМРО на власт и кога ги држеше сите полуги на власта, се да се маносто зборуваше. Ете, сите три функции ги имате. Партизација, партизација, партизација. Што беше точно. Не викам дека не. Е, сега сме смешно. Сега се да се ги освоява сите полуги на власт. Е, сега ВМРО се бунат. Како тоа вие ги имате сите функции, партизација. Значи, тотално утнато. Да, зависи од која страна на медалјаност. Ама чекайте, ама... Ако сте опозиција, поинако ги гледате работите. Ама тоа покажува... Како да е прв пат ова за СДС, ако да видим оваква позиција, ќе видиме како ќе се унесу. Не, не е прв пат. Не е прв пат. Не, да има толкова локална и толкова председател. Времето на Кирил Григоров, СДС ги имаше сите позиции на вас. Така да не... Тоа не е баш добра компарација, ако биде као тоа беше. И беше. А во времето на ВМРО, на владата на Лјупчо Георгиевски и Борис Траковски, не беа неистрагани. Како и да е, ниједна кохабитација не функционирала, освен во делот, додека на власт, или во владата, биле луѓето од партијата, од каде што е председателот. На прва промена на парламентарни избори, кога таа партија паѓа во власт, не функционира председателот. Киро Глигоров на првиот мандат избран на непосредни избори, значи на вториот свој мандат, беше оспоруван од ВМРО ДПМН, излегува од сала на неговите говори. Лјубиша Георгиевски беше тогаш против кандидат. Потоа на Борис Трајковски СДСМ долго време не го признаваше, бидејќи 120.000 гласови, Тито Петковски водеше во вториот круг. Изгуби, стана председател, не го признаваше СДСМ. Ќе видиме, ќе се расчисти тоа веројатно. Завршува му што 2001 година, тогаш го прифати заради потребата, нели, обштеството да биде, да виде во него обединител и креатор на рамковниот договор заедно со меѓународниот фактор. Потоа Црвенковски дојде за председател, ВМРО ДПМН не го признаваше. Граѓанин од БЦ. Да, Иванов е оспорен последниот мандат. Да. Во првиот мандат од СДСМ, во вториот мандат, дури од еден коалицијски партнер на ВМРО, ДУИ, беше оспорван. Ова е најава сега дека и Стево Пендаровски кај го оспорват, но овој пат, навистина, според чинот на изборите и чистотата на изборите, мислам дека нема ВМРО ДПМН ниту еден елемент да не го прифаќа Стево Пендаровски за председател. Ќе има прилика Стево Пендаровски да се покаже како 5 години на сите граѓани. Да, ако тоа е така, сигурно граѓаните ќе го препознаат. Ви благодарам многу што ја прифативте. Само уште ова, добро е да биде Пендаровски председател на државата, на Република Северна Македонија. Сите ние граѓаните сме во неа. Значи, многу е важно тој да биде на држава граѓанин. Нема потреба да биде на секој граѓанин поединечно. Не може резултанта да извади. Нека биде председател на држава. Во државата сме сите ние. Благодарам на двајцата што ја прифативте нашата покана и што и во овие доцни часови бевте мои гости. Се за председателски избори. За крај од емисијата, почитувани гледачи, да ги повторам уште еднаш официјалните резултати од Државната изборна комисија. Од преброени речиси 100% од гласовите, Пендаровски победи со 435.957, односно 51,67% од гласовите. Гордана Силјановска Давкова освои 377.392 гласа, односно 44,73% од гласовите. Ете, со оваа информација, полека се одјавуваме, останете со програмите на Канал 5 и следните денови, се разбира, ќе проложат и анализите и информациите. Од мене довидување и добра ноќ.